беше прв председател на Собранието на Република Македонија, а во историјата влезе во ноември 1991-та, кога раководеше со седницата на која беа потврдени темелите на независноста и самостојноста на државата, кога беше изгласан Уставот на Македонија. Кој е за предлогот на Уставот на Република Македонија, молам да крене рака. За гласа 92 пратеници. Андов почина на 89 годишна возраст, откако во три навратија вршеше втората функција во државата, додека во 1995-та, по атентатот врз председателот Киро Глигоров, 44 дена беше и вршител на должност председател на државата. 27 години подоцна, токму мемуарите за атентатот ќе му донесат и правни проблеми, откако екс-министерот Фрчковски преку суд успеа да го спречи продавањето на едно од неговите 4 книги за политичките случувања во првите години на независна Македонија. Ниту на промоцијата на неговите мемуари, Андов не пропушти да го искористи родниот кавадаречки акцент. Тука ни се и други функционери наши, во разни сектори, на нашиот политички живот, за доаѓањето овде. Овде само нема договорено, обаќи многу се кажам, за не бива толку договор. На крајата грешта сум напишал многу, што се ја. Можеше да напише од прво лице, бидејќи со председателот Киро Глигоров и првиот премиер Никола Клјусев не сведоча, туку ја создаваа историјата на независноста. А Андов, од највисокото столче во Собранието, имаше и поинаква перспектива на тие времиња, кога војната и национализмот ја разоруваа поранешната држава. Како искусен политичар и дипломат, кој извршувал повеќе пратенички, извршни и амбасадорски функции во Југославија, беше свесен за низиниот крај, кој отвори можност за нов почеток. Ако дојде ситуацијата таква, да мора да одиме во раздружување и дури и во отцепување, нека цел свет знае што сме застапувале, за што сме се бориле и оти само заради тоа што некој друг ќе на друг начин работи и други идеи застапува, ние одиме во, ако треба, и во отцепување и во раздружување. Во тоа време, кога илјадници македонски војници беа на фронтот да гинат за туѓи национални идеи, лично се вклучи во борбата тие да се вратат назад, па дури и со помош на нивно бегство од ЈНА. И по завршувањето на политичката кариера, често беше повикуван во Собранието, кога на помладите и понискусните пратеници им даваше совети или лекции. Не секогаш партискиот лидер е во право. Партиската послушност не смее да ги надлада вашите резони и вашите основни ориентации. Нема таква сила што може да ве врате од овој основен курс кој е завземен веќе 1991 година, а сегашното раководство на државата доследно го почитува. По политичкото пензионирање, додека можеше, често доаѓаше на ТВ дебати и на соочување, да го каже својот став или да го пренесе своето искуство. Вчера замина, а секогаш покрај неговото име ќе стои дека беше прв председател на Собранието на независна и самостојна Македонија.